Умрените. А кај се умрените, тука сум јас. Од првата бубамара без нашиот ангел Тоше, па се до денес, јас сум одговорен за умрените. Само што вечерва меѓу нив се наоѓа и мојот машки родител, родител број 1, големиот маестро Александар Джамбазов. Човекот кој живееше во своите спомени во последните 27 години и на секоја, ама буквално на секоја средба ми викаше: синко, запамти. Спомените се единствената оаза на овој свет од која не можеме да бидеме протерани. Живејте со спомените, со оние убавите секако. Маестро Джамбас, само за тебе вечерва. Сега тоне, се мрежи мојот живот, живот стар. Стари дни, стари сни, не напушта и се рона. Само ти не си лага, идеш ти, идеш ти да ми кажеш. Има дни, има дни за нас двајца, дони в траг, дони в траг, оди мој. Оној збор, оној збор што се слуша, оној пат, оној пат што се бара. Верувај, само ти, само ти. Се, како мрак, сега тоне, се мрежи мојот живот, живот стар. Стари дни, стари сни, ме напуштат и се рона. Лага, идеш ти, идеш ти да ми кажеш. Има дни, има дни за нас двајца, дони в траг, дони в траг, води мој. Само само ти, ти го знаеш, оној збор, оној збор што се слуша, оној пат што се бара.
verovaj, samo ti, samo ti. Ima dni, ima dni, za nas dvajca. Doni v trag, doni v trag, vodi moj. Samo ti, ti go znaš. Onoj spor, onoj spor, što se sluša, onoj pat, što se bara, verovaj, samo ti, samo ti. Vikni me, javi se, čekam ja, kraj mene nema drug. Ah!